Министерството за образование и Бирото за развој на образованието по пласирањето на националната образовна платформа од страна на македонскиот наставен кадар и учениците од источниот регион добија оценка Добар 3. Онлайн наставата е оценета со Добар 3, тројка за досега сработеното и низа негативни вреднувања се наредени како факти во спроведената анкета на Метаморфозис. Во оваа анкета спроведена помеѓу наставниците, родителите и учениците се евидентирани правичните резултати од стартот на новата учебна година, како и мал период предходно. Со цел да се добијат клучни наводи и мислења и најбитни препораки кои се упатени до министерката Мила Царовска, како и целата извршна власт, во деновите кога се слави празникот на наставникот и детската недела, наставниците, родителите и учениците прецизираат дека постои проблем во двонасочната комуникација наставник-ученик и обратно. Родителите немаат доволно компетенции за работа со сопствените деца, а децата не се подготвени за самостојно учење. Подитно се наметнува потребата за инвестирање во наградување на вештините во дигитални компетенции за наставниците. Дури 70% од анкетираниот наставен кадар е согласен дека се потребни лаптоп и хардвери, но еднакво и потребна итна софтверска обука. 1/3 од анкетираните ученици се изјасниле дека единствен интернет што го имаат е на мобилниот телефон, немале пристап до лаптоп или компјутер. На сите овие заклучоци министерката Мила Царовска и пред штипските наставници истапи самокритично, образложувајќи го фактот дека улогата на наставникот во новата реалност го влече со себе 15 годишниот континуитет на деградација на оваа професија. Наставникот е деградиран и од страна на државата и од страна на родителите и секако од страна на самите ученици. Потребно е мотивирање и враќање на достоинството на наставникот, изјави Царовска, која се осврна на недостатоците на единствената образовна платформа за која се потребни години и години да се докомплетира и прерасне во солидна национална платформа. Министерката од наставниците побара имплементирање на нови дидактички насоки и планирање и спроведување на квалитетна онлайн настава. Царовска даде цврсто убедување за поквалитетно образование и се заложи за издигнување на професијата наставник. На покана на Фондацијата Чекор по Чекор во соработка со Отворено општество и Фондацијата за интернет Метаморфозис беше кажано дека се донирани 150.000 американски долари за 350 таблет уреди и се направени обуки за 405 наставници. Сето ова со цел да се надминат разликите помеѓу учениците кои сега во време на пандемија се премногу очигледни.